Денешната епизода ќе започнам и ќе извозиме во затворен простор. Нема многу да се движиме надвор како што е вообичаено, поради тоа што имам многу работи да ви кажам со новите протоколи кои што стартуваат од среда. Имено, прво да ви ја опишам ситуацијата каде што запрефме минатата епизода. Минатата епизода бевме на пат од Малта кон Македонија. Ги видовте сите возможни ситуации и што се поминувате низ границите. Сега да видите како од Македонија може да дојдете во Малта. Многу тешко во секој случај, посебно од среда со новите форми на дозволено движење, со новите протоколи и новите закони кои што се веќе во функција. This is Social Network Radio Podcast. MM, the Macedonian Maltese. Entertainment, vacancies, week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevski Show. Let's get started. Значи, накратко, тргнавме вака. Е сега, како одиме наназад? И тргнавме наназад. Тргнавме преку Струмичките полиња, кон границата, граничниот премин Ново село, за да влеземе овој пат преку Бугарија, Софија, да слетаме во Малта. Да го искористиме и тоа патување и таа релација. Дојдовме преку Солун, и ги видовте процедурите, слични се исто така и преку оваа држава. На границата кон Бугарија, ништо посебно. Проверување на сертификатите и задолжителните пасошки контроли. Практично никаков посебен документ, како што ќе го дочекате, кога ќе треба да се качите на авион и
да слетате во Малта. Значи, пред самото влегување во авион, на самото чекирање, има веќе документи што се специфични и задолжителни само за влез во Малта. Игор Филевски шоу, Friday 8 PM, new podcast. Овие се тие два листа што без оглед од каде патувате кон Малта, мора да ги пополните. И подпишувате дека не сте биле надвор од овие земји овдека што се на листот. Практично, ако дојдете во Македонија и ако не одседите во меѓувреме пред да дојдете во Малта 14 дена во некој од овие земји, тогаш значи дека не може да го подпишете. Или ќе направите не сакам да употребам збор лажен, но така ќе биде, ако го подпишете, бидејќи Македонија не е во овие земји во кои што е наброена во сертификатот кој што Малта дозволува влез на островот. Но уште еднаш ќе повторам, со новите протоколи кои што стартуваат од среда, овој лист практично вие неважечки ако немате сертификат од Европска Унија за вакцинација или сертификат од Малта за вакцинација или сертификат британски за вакцинација во кој што не влегува вакцината AstraZeneca добиена во производство од Индија. Значи се усложнуваат работите. Е сега, од кога ќе го пополните тој документ и додека трае летот, веќе се подготвувате со сета потребна документација за влез во Малта, тука ве дочекува еден мал прилично интензивен хаос. Значи, на неколку пати ви се проверуваат документите, пополнетите листови кои што се задолжителни за влез во Малта, сертификатите за вакцинација, дали тоа е Европска Унија, но, да бидеме искрени, бидејќи бев сведок на една слична ситуација, можете, ако имате среќа, да налетате и на пасошка контрола, односно контрола на документи, која што не е така ажурна, како што ви ја кажувам во мојот пример. Имаше личности кои што дојдоа од Македонија без никакво гарантно писмо од владата на Малта, која што ви дозволува влез, без вакцинација според европскиот сертификат и документ кој што се признава, малтешка вакцина или вакцина од Велика Британија, туку со сертификат од македонска вакцина, дури и руска, што практично Европска Унија инсистира и постојано потенцира дека тие сертификати нема да се признаат. Иако е тоа нонсенс, иако тоа нема никаква логика, бидејќи вакцина е вакцина, сепак бизнисот си ја игра својата улога. Но уште еднаш да напоменам, ако налетате на таква среќа, тогаш ќе може да влезете во Малта. Таков пример имав лично јас со човекот до мене. Е сега, се ова што ви го кажав за патувањето и влез во Малта, се комплицира, односно се усложнува, веќе од среда вечер, каде што сите земји се на црвената листа и ќе може да се влезе исклучиво со сертификат кој што Европска Унија го налага, односно Малта го промовираше деновиве. Тоа не значи дека хаосот нема да продолжи и тоа не значи дека не се очекуваат првите реакции за ваквата дискриминаторска политика која што Малта прва ја промовира во рамките на Европска Унија. Имено, во текот на изминатите 24 часа, веќе сме сведоци и на првите реакции од Брисел. Како ќе биде во останатите денови? Треба да причекаме и да ги видиме резултатите. Но како и да е, сега за сега ситуацијата е ваква. Е, ова што го гледате е тоа протоколарно ново издание кое што е веќе во функција и кое што може да го најдете на владините страници. Значи, тука е многу прецизно напишано дека станува се потешко доаѓањето во
Малта, а посебно што веќе од вторник на полноќ, кон среда, нема да важат оние зелени листи, црвени листи, така натаму. Практично, сите држави влегуваат веќе на црвената листа и само под посебните протоколи може да се влезе во Малта. Successful people for all Macedonians out there on Macedonian language. L'obertura de Xavi a la dreta per Alves, a veure Dani Alves, la centrada d'Alves, Terry amb el cap, el control de To, treu la pilota malament, Essien, la regala Messi, Messi per Iniesta, xut Iniesta, gol! Ете, ние двајца го поминавме тој пат. И сега ќе те прашам, како беше во Македонија? Убаво. Да, добро ти беше? Да. Ама каде е сега побаво? Сега ти е во Малта побаво или во Македонија? Во Малта. Во Малта? Да. Затоа што имаш плажи и имаш море? Да. Се бањаш? Да. Денеска пак? Да. Ајде. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Остана уште Ауди Ин. И се враќаме од следната епизода повторно на надвор да видиме какво ќе биде расположението после ова, ќе кажам, помалку хаотично, нонсенс одлучување на голем дел од естаблишментот во Европска Унија и повторно влевање страв во коскиот, тој четврти бран, затварања и она што, како што гледате, веќе се најавува, а не знам докаде ќе оди.
Значи, ако веќе имате план да го посетите островот, тогаш погледете уште еднаш ова епизода, проверете ги сите информации кои што ви ги напоменав, отворете ги владините сајтови да не бидете изненадени и да не бидете вратени од аеродром или по пристигнувањето овдека на островот. Страшно е во што се случува, но тоа е суштината. И треба да го направиме собствениот систем во системот, за да можеме да функционираме со чист ум. Social Network Radio Podcast. MM. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevski Show. Let's get started.